Драги мои Прилепчани, на денешен ден, 11 октомври 1941 година, пукна првата пушка во Прилеп и Куманово во ослободување на бугарскиот фашистички окупатор. Прилеп и Прилепско дариле над 460 синови, кои ги дариле своите животи за денешната слобода, како и 15-те народни херои на кои им се поклонуваме и даваме завет дека нивните животи не биле залудни. Со своите жртви тие не обврзаа да продолжиме со својата борба за ослободување не само на слободата од фашизмот, туку и слободата од окупираниот ум, кој што и денес е хипнотизиран како и претходните дваесетина години. Денес, после 80 години, потребна ни е нова револуција на умот, која ќе не поведе во нови победи, во соединување на сите нас, без обзир на партиска припадност, вера и религија. Македонци, да ни е честит и благословен денешниов празник низ вековите кои што доаѓаат. Благодарам.